4 години затвор доби поранешниот директор на геријатрија Муксин Арифи, кој беше обвинет дека зел поткуп од 20.000 евра за да смести пациентка во болницата. Според судот, Арифи е огласен за виновен бидејќи на безобразен и брз начин сакал да стекне парична корист. Со вршење на овие кривични дела се поткопува довербата на граѓаните кон институциите на системот, со оглед дека обвинетиот Муксин Арифи делото го сторил како службено лице, а од друга страна истиот има завршено високо образование, што упатува на постоење на поголем степен на свест за несторување на вакви кривични дела. На затворска казна од 1 година и 10 месеци осуден е и Блерим Амити, кој посредувал во земањето на поткупот. Обвинителството е задоволно. Велат, со казните судот го потврдил обвинението. Обвинителството е задоволно од тоа што судот ги прифати аргументите и успеа да ја докаже вината на обвинетите. Одбраната е незадоволна. Затворските казни за двајцата обвинети ги смета за превисоки. Секако не сме задоволни од висината на казната која што е изречена за двајцата обвинети и следствено на тоа наше право да поднесеме жалба и ќе поднесеме жалба до Апелациониот суд Скопје. Судот не го прифати барањето за укинување на притворот на екс-директорот на геријатрија, па тој правосилноста на пресудата ќе ја чека во истражниот затвор во Шутка. Зоран Јаневски, Сител телевизија.